Денеска на 60-тиот ден од почетокот на протестите на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, како што најавивме минатата недела, дека започнуваме, односно во тек се веќе средби со разни организации, целни групи, здруженија, кои што ќе продолжат и во иднина, се со цел да дискутираме за моменталната ситуација во која што се наоѓа Македонија, за нашата иницијатива, за нашето движење, што во иднина треба да се случува, за преформулирањето на нашите барања. На почетокот, нели, баравме отфрлање на тиранската платформа. Оние учесници во таа тиранска коалиција одбија да ја отфрлат, меѓутоа покажавме дека ние на улиците сме посилни од тиранската платформа. Па сега за конечен излез од кризата и решение на оваа многу комплицирана состојба во која што се наоѓа Македонија, бараме одржување на нови парламентарни избори. Затоа сакавме да слушнеме што за тоа мислат нашите сограѓани, луѓето кои што се, меѓу другото, и поддржувачи на иницијативата. Денеска тука сме заедно со претставници на Здружението на пензионери, тука во општина Бутел, така е.